Авантурата само што започнува, а вие брзо напредувате во изминатите неколку дена. Веќе редовно ги запишувате сановите и досега би требало да имате запишувано минимум 3, ако не и повеќе. Можно е веќе вчера да сте доживеале луциден сон. На што се сеќавате? Што сонувавте? Ако немате доживеано луциден сон, како се осеќате? Може би сте имале еден сон, а не се сеќавате. Зголемувањето за можноста за луциден сон за 2000%. Оваа метода ќе направи мали осцилации во вашите навики за спијање. Вечерва ќе имате застој. Ќе спиете полни 6 часа без прекин од подсетници и аларми. Занимливо е тоа да ваква мала осцилација може да ја зголеми можноста за доживување на луциден сон. Експериментарирањето докажало дека најдобра комбинација е 6 сати спиење, 90 минути будност, 90 минути дремење и тоа ќе го пратиме вечерва. Разни експерименти покажале дека многу мала количина алкохол пред спиење ја зголемува можноста за луциден сон, веројатно заради испарувањето на мозочните бранови. Метода на 90 минутно дремење. Наместете го будилникот да звони на секој 6 часа. Потоа разбудете се. Бидете мирни и размислувајте дали може би сте доживеале некој сон. На што се сеќавате? Забележете во дневникот. Станете. Напите се кафе, но не превише. И сурфајте на нет нешто повеќе во врска за луциден сон. Запишете ги своите намери. Ке доживеете луциден сон. Бидејќи сте будни 80 минути, одете повторно во кревет. Следните 10 минути работете на снагата на својата воја. Речите се следен пат, кога ќе сонувате, да го запамтите и ќе го приметите сонот. Нареден пат, кога ќе сонувам, ќе приметам дека сонувам. Повторете во тоа и отворете гумот. Може би полесно ви е да ја запишете таа реченица или сликовито да визуализирате. Не е важно. Само изразете се и запамтете. Наместете во саатот на 90 минути нанапред да звони. Удобно сместете се, опуштете се и допуштете да вашиот ум да се хипнотизира. Набрзо ќе потонете во сон. И ќе сватите дека сонувате. Но што да направите кој ќе сватите дека сонувате? Прво пробајте да не се возбудувате премногу. Сега тоа е полесно да се каже отколку да се направи. Што нешто ќе направите колку е очекувате јак ентузијазам, нормално е да бидете возбудени. Меѓутоа, елементот на шок може да ве разбуди. Пробајте да бидете што поопуштени. За себе сте мистер Кул. Изненадувачки е тоа дека ќе доживеете често лажно будење. Тоа е кога сонувате и во сон ќе се разбудите. Но се уште сонувате. Толку сте возбудени, што се сватиле дека сте во луциден сон. Кога најано се будите и лежите во постела. Применете тест на реалноста и многу пати ќе видите дека доживувате лажно будење. Ако е тоа, тоа станете и нека почне забавата. И ако многу пати ќе доживеете луциден сон, многу сонувачи не може да го контролираат. Уште еден начин на контролирање на сонот е преку изразување. Така што ако имате желба нешто да видите или да бидете некој, очекувате дека тоа ќе се оствари. Претварате ги ноќните мори во преубав сон, ноќта во ден. Играйте си магионичари. Што ако не можете да го контролирате сонот? Одеднаш трчате во джунгла и ве бркаат чудовишта. Што ќе направите? Застанете одма. Застанете. Свртете се. Противставете се на насилниците. Погледнете ги во очи. Речете дека не се плашите, дека сакате да бидете пријатели.
посаката им добре дойде в зоната. Това не е секогаш лесно. Трябва храброст, но направите го това. Най-еднъж ке сватите, дека се плашите. Тие чудовища са само креация на вашиот ум. Ако и погледнете в очи, ке видите тага или среќа и приятелство. Сака да ви биде пријател, да игра со вас и да се дружи. Най-еднъж го снемува и имате контрола. В луциден сон нема гравитација, можете да летате. Почнете вечерва. Дали сте спремни да почнете вечерва? Уверен сум дека добро ќе се забавувате со овој експеримент. Запамтете, разбудете се 6 часа. Запишете во сонот, напишете по нешто и повторно прочитете. Около 80 минути вратете се во кревет. Потикнете фантазијата. Около 90 минути легнете да спиете. Кога ќе се разбудите, одете, запишете и бележките во дневникот на сонищата. Дали вечерва доживувате луциден сон? Важно, не заборавайте на тест проверка на реалност. Вечерва ќе ги запамтите своите соништа. Вечерва ќе доживеете луциден сон. Честито. Станувате се по-добри. Сигурно многу му напредувате. Секоја чест на трудот. Чувајте се. Добра ноги ви посакувам и убави сништа.